Здравци, девојки и дечиња, добро дојдовте во најјаката фамилија во Скопје, а и пошироко. Што се дешава денес? Значи, сите знаеме дека правам чалендж, форма за дел, така да во овој видео повторно ќе вежбаме, ќе се дешава се и сешто, така да вие обавезно ставате лајк, ставате саб и сабскрајб. Ау, бре, што е ова? Одиме кон 50.000. И треба да престанам да се дерам, пошто мајка ми спие. Така да вие обавезно на видео ставате лајк, ставате сабскрајб. А јас доста да ве замарам, можам да почнам да вежбам. Така е? Колку замарам, еј! Шала на страна, луѓе, денес ќе биде, како ќе му дојде? Трети ден, значи, ова е трети ден, и е уште 90 дена, така да, јас стварно не знам како ќе го истерам овој чалендж за дел, ама вие сте тие што ме мотивирате, вие ми давате поддршка, значи, ние сме фамилија едноставни, никој не може на фамилија едноставни, така е, така е, и доста замарам, ајде да вежбаме. Не знам што е кринж, ама нема везе. Како и во секое видео, ве учам како и го ставам триподот на камерата. И сега, за да не ми смета ова таблетот, ќе направиме многу јако видео. Значи, сега влагаме многу јако, многу јако, брале. Да. Сега вака само да го ставам триподот на, тоест, телефонот на трипод. И ова не ми треба. Така да, може, а малце поназад да идеш. Е, вака. И сега го правите ова. Еден, два. Идем сега на другото. Идем сега вака. Идем сега вака. Ух! Сега идеме вака. Идеме сега назачки. Идеме сега вака. Еден, два, еден, два, еден, два, еден, два. Идеме сега со нозете. Еден, два, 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 три, четири, четири. О, идеме сега вака. Значи со вака, вака. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Идеме со другото. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Сега идеме на следеќи. Тие што сте тренирале атлетика, сигурно знаете дека пред да почнете тренинг атлетика, ги стегнувате нозете. Ќе ве демонстрирам вака. Ало, бре! Е, вака. И 10 секунди држите вака право. 10, девет, осум, седум, шест, пет, четири, три, два, еден, нула. И идеме сега со другата. Ајде. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Идеме сега со чучеви. Ова го правите. Е, вака. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Одма друго. Идеме сега на стомачни. Ајде, газиме. Одма ќе биде друго. Одма има да, значи јас до летоска има да бидам терминатор. Валјда нема да се види други пат. Ете, ете. Сега го правите ова. Носете под кревет и го правите ова. Еден, 10, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Сега ќе уште три чуча. Ајмо. Гасолина, ложи на брзина. Ајде. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Ќе успееме, па што сака нека биде. Јас сум легенда, брат. О, колениците. Шала на страна. Овој чалендж ќе ни успее на нас. Ле, вратот ми се исплати живот, леле. Као теле сум сега, ама нема везе. Ај. Ќе успееме. Ете ни ги вежбите што ги правиме. Сега малце ќе позамарам една минута. Значи, леле, леле, ајде да седнеме и ќе кажеме што и како се дешава со мене. Така да, значи, малце не флексам, али одма е друго. Ние сме фамилија едноставни. Значи, пред секој тренинг морате да внесувате течности и после тренингот треба обавезно да влезете под туш. Така да, јас сега ќе ве позамарам уште минута-две и ќе ви кажам што и како се одвива со челенџот. И вратот ми е премногу мокар. Така, момци, девојки и дечиња, јас го запознав овој чалендж да тераме 90 дена за форма на тело и мислам дека имаме успешен почеток, така да. Така, ете колку што, леле, и косата. Така да, ете колку толку се обидувам да бидам успешен во овој чалендж. Јадам протеин, пијам течности, избегнувам газирани сокови, јадам салати, јадам марула и пилешко. Така, ете колку толку се обидувам да биде успешен челенџот и да биде интересен. Значи, јас против Конор Макгрегор, не, не, се шалам, значи, се шалам, не земајте за озбилно. Ние сме фамилија едноставно, значи, вие сте тие што ме мотивирате, вие сте тие што ми давате поддршка. Ало, бре, значи, идеме кон 50.000 прегледи. Што е тоа? Океј, малце се возбудив, пошто овој чалендж има да успее, па што сака нека биде. Е, вака сега ќе го држам телефонот и ќе направам еден чуч, да видите дека ова не е фејк. Ајде, ќе го можеш ти. Еден, ајде два. Два, три, четири, пет. Одма е друго. Океј, ајде сега да позамарам минута-две и го завршуваме видеото. Е, вака. Седи, не. Очигледно беше дека кад-тад телефонот ќе ми падне. Е, така. Овој чалендж има да биде најјакиот чалендж во Македонија. За мене не постои Северна Македонија. Така, не сакам да се мешам многу, многу у политика, ама после секој тренинг доаѓа јаболко. За здрав живот, спортување. Здрав живот, јадење овошје, зеленчук, протеини и витамини, се ќе кажа све. Здраво се хранам. Добро, ајде. Ајде да не ве стрвам со јабуки. Да не ве стрвам со јабуки. Сега ќе ви кажам што и како. О. Абе, на мене рутина ми е да вежбам. За Balenciaga. Океј, немам убав глас за пеење. Така да, е, вака, сега да се разбереме. Значи, овој чалендж, што јас го почињам, има да биде успешен, абе, има да вришти моето тело. Така да, исто така си јадам јаболко, си пијам протеин, си пијам витамин С. Имам уште некои три-четири јапчиња, еве ги. Значи, на природна база се, ништо не може да се случи. Значи, пијам витамин С и секој ден конзумирам по две кргли вода. И тој витамин вака се прави, за тие што не знаете. Мада верувам дека сите знаете да правите ова, како се вика. Значи, го зимате апчето, го пуштате тука и она мења боја. Исто така, само кај го ставив? Тоа нема везе. Значи, исто така, конзумирам и магнезиум од 250 милиграми плус витамин Б, еве ги. Еве ги. И буквално, еве како изгледа нашиот пијалак за витамини, така да ова, ќе ве позамарам, значи стварно верувајте ми, не ќе да ве замарам, ама ете, сакам да ве апдејтирам, да ви биде интересно. Океј, да прочитам. Добро, се гледа дека не се македонска марка, од странство се донесе некаде. Топ, сега да прочитам што пишува. А, ова да не шушти, топ. Супер магнезиум плус витамин Б6 се препорачува при интензивно оптеретување со физичка или емоционално, физичко. Магнезиумот е важен минерал кој не може да се чува долго во организмот. Потпомага при правилното функционирање на имунолошкиот и нервниот систем, мускулите, срцето, како и на правилен метаболизам на енергија. Затоа важно е да се зема редовно во доволна количина. Витаминот Б6 помага за нормално функционирање на системот за системот на организмот. Значи, има Б6, има магнезиум, има грижа за подобро здравје, чисти производи со висок квалитет од странство. Еве ви ја фирмата, Суправит. Јас од таму си го нарачав, еве го. Малце го земав скапо, но тоа е што е. Значи, ако сакам да ми биде добро, добро ќе ми е, вака изгледа тоа. И сега јас да не ве замарам, ќе си пијам од пијалокот, витамин С. Иначе, од овие се пие само по едно. Не 100, едно дневно се пие. Сега ќе се направам, ау, ама горчиво лимонот. Сега ќе се напијам поточно едно апче, витамин Б. Еве ги, не, магнезиум се овие апче. Еве ги, вака изгледаат. Знаете како изгледаат апчиња, еве ги. Магнезиум. И што пишува? 3x1, значи, три пати еднаш. Добро, овие ќе ги кренам, пошто не ќе да ми се исто. Значи, нема тешко се вади, ова е многу тврдо, бе. Еве го нашето апче. Еве го, вака се капсули се. Не знам кој може да види. Ете, ова се капсули. И вака се става у грло и се пие. Одма ќе биде друго. Ајде, доста ве замарам. Ако се допадна ова видео, како јас вежбам и како пијам витамини, ставете лајк, ставете сабскрајб и бидете дел од фамилија на Стани. А ние се гледаме у следно видео, ама у следно видео. А до следно видео. Peace. Браво.